Браво! Може да се седнеш тука. Да видам дали си жива материја, добро. Јас малку се исплашив. Така некако делуваше. Мислам да не е случајно некоја роботика во прашање. Очистив ти вако сам старт. За нашите пријатели од карате клубот Мак Петрол, до мене Абдурахим и Дризи, момчето кое што одлично демонстрираше што? Добро. Инаку да споменеме дека си европски вице шампион, ке раскажуваме за твоите успеси. До тебе, Марко. Да. До Марко е Моника Пендаровска. Од другата страна го имаме Бушко Забурски, инаку тренер на карате клуб Мак Петрол, селектор на Македонската универзитетска карате репрезентација. И до него Симона Забурска. Добре ни дојдовте. Е, извинете, мала дигресија. Кога може да се запишеме кај вас? Ова, навистина, беше одлична интерпретација. Честитки. Па ние сме тука блиско, нели, во населбата. По близина така да. Така да, Марко, во секое време. Очекувајте ме, бидејќи јас сум аматер, меѓутоа мислам дека ова може да се стекне за брзо време. Мала шега. Бушко, ајде да раскажеме за последните активности на вашиот карате клуб, кој што е навистина реномиран и постојано ниѓите успеси. Споменавме, имаме докажани луѓе во каратето, конкретно во Македонија, бидејќи Симона е светски вице-шампион, Моника е бронзена медалистка од Европското првенство. Па да зборуваме малку за она што последно се случува кај вас. Па добро, јас би започнал и најнапред со Абдурахим и Дризи. Тоа мене што посебно ме радува за него е тоа што на последното европско првенство кое што се одржа во Лимасол, тоа беше оваа година во месец февруари. Тој за прв пат во македонската карате историја, во зборувам за машка конкуренција во дисциплина вакати, и донесе на Македонија сребрен медал. Така да ние и како клуб сме еве така многу горди. Само да прашам Бошко, гледаме среброто? Тука е, мислам дека го донесе овој. Тука сме. А, ова кај мене, јас се извинувам. Се знае кај кого оди. Знаела што да земам. Значи, големината на тој медал така е историска, има нели една символика, една важност. Во дисциплината така ти потешко нели се ги добиваме медалите, меѓутоа ние сме клуб кој што веќе 20 години е актуелен на европската и светската сцена и тука сме многу помокни. А представниците во кумите се Симона и Моника. Меѓутоа сега го преадаптиравме и Дризи, така да и тој е многу успешен ќе биде и во дисциплината борби, не веќе дека и од европско првенство во борби дека ќе донесе медал за Мак Петрол. Тоа за кога, за колку време не очекува? Па сега они се во една тренажна периодизација каде што нели по нашиот правилник во Карате Федерација на Македонија тие изборуваат бодови за да се пласираат, нели да влезат во националниот тим. Сега за сега мислам дека Моника е водечка во незината категорија. Абдурахим и Дризи треба да има успешен настап на во месец декември на Балканското првенство во Сараево, каде што ќе зголеми својата бодовна листа. Додека Симона, нели Симона е во сениорска конкуренција. Одлично. Што значи и тренажната подготовка, кога се подготвувате за некој многу важен надпревар, има зголемен број на тренинзи, во однос на исхраната имате поголема регулатива. Како оди сето тоа? Или да речеме карантин, кој што е потребен неопходен. Оваа година ние имавме, например, за сениорски дел, ке зборам, две периодизации, меѓутоа во вториот дел на периодизацијата тоа беше целиот летен период. Таму нашите девојки сите, не само Симона, че Симона, Сара Радичевска, Моника Стефановска и незината сестра Наташа Стефановска ги постигна и до сега најголемите овај универзитетски медали во Македонија, значи оваа година. Ја би сакал значи да потенцирам дека ние учествувавме во месец јули на третата поред, таа беше универзијада, значи тоа беше универзијада каде што 21 спорт од цела Европа, од 41 држава беа застапени, имаше преку 5000 учесници тама. Тоа е бројка на вистина. Во Ријека и во Загреб се одржуваше 15 или 20 дена. Така што таму имаме многу успешен настап. Симона тогаш беше во финале. Таа е значи универзитетска, за прв пат имаше една сребрена медал на тоа првенство. Сара Радичевска беше бронзена медалистка. И тоа мене што посебно ме радува тоа што целиот тим наш, кој што беше нели универзитетски тим, меѓутоа потекнуваат сите од Мак Петрол, бефе на оваа универзијада трети, значи во екипно борби. Само месец дена подоцна во Брага во Португалија, нели замиравме со истите девојки и исто така тука па направивме уште подобри овај успеси, резултати. Симона тогаш беше стана светска вице шампионка, Наташа е исто така Стефановска, меѓутоа и женскиот тим повторно стана трет, меѓутоа сега во свет. Така да тоа што е на извонредна генерација на девојки. Со моите колеги од Карате Федерација ние кажуваме дека ваков тим се раѓа, значи тешко се ствара. Едноставно тие сега се роди и ние само од нив може да очекуваме резултати и во иднина што поголеми. Овај
таа периодизација е токму тоа, ова све предходеше на ова нивното најважно настап што беше сега пред 15 дена во Линц, каде што Симони имаше повторно еден успешен настап, таа беше од македонската репрезентација дали имаше најуспешен настап. Стигна до четвртфиналето. Успеа да слободат на преворачка од Чешка, од Азербејджан и од Америка. За жал во четвртфиналето не беше поразена, меѓутоа на судијско изјаснување на резултат 0-0 овој судиите дадоа предност на преворачката од Малезија и мораше тука да престане. Со евентуално, значи изјаснување поинакво, таа ќе се стретнеше за влез во финале со француската надпреварувачка и тоа ќе беше исто така едно најголемо нејзино достигнување и на женското карате глобално за овие 50 години колку што постои во Македонија. Ајде малку и дамиве да ги допрва, ве очекува голем предизвик во животот Симона Моника, бидејќи го спомнавме и со Бочко тој момент, меѓутоа знаеме дека за млади дами на која возраст е? 18. 18. Отприлика знаеме дека секогаш треба во овој случај спортот да има жртва типот на јадење, искачање и така натаму. Кај вас како се движи да речеме еден цел ден со тренинзи или пакете со можеби мала инкубација карантин? Знаете да се подготвите и психички и физички за преднастапот? Да, така, кога се подготвуваме, секако жртвуваме многу работи. Јас на пример од факултетот, од средна школа, да. Секако за еден успешен настап треба да се посветиш максимално на каратето и да имаш во денот на пример најмногу два тренинга. Секако пред секој европско или светско првенство се одвиваат припреми заедно со репрезентацијата за да се створи тој заеднички дух, натварувачки дух, да, секако да има позитивна енергија, за да ние имаме пота успешен настап на тие првенства. Ајди, Моника. Но нормално не сум се уште во средна школа, четврта година гимназија. Знаеш да балансираш добро? Па, се балансира, мора се најде некоја златна средина. Сепак многу е напорно, бидејќи ние сме професионални пред се спортисти. Максимално се вложуваме во спортот, па може заради тоа и ни се успесите. Може трпи малце социјалниот живот во смисла искачање после школа, наместо да одиш на кафе или нешто друго, одиш нормално на тренинг. Меѓутоа убаво е кога знаете дека ќе се прочита вашето име и призиме таму некаде. Ама па тие што изгледуваат на кафе толку често не знаат што значи ова, така? Да. Кога на рафтовите имаме вакви некои убави прекрасни моменти, нели? И го знаат чувството како е. Така, успешме да. Ова млада момче има колку години? 15 години. Од каде љубовта за каратето? Јас искрено и ви мако ти се научувавме како тоа добро го изведуваш. Дури навистина ми влеа страв кога те гледам. Тоа значи дека така треба, нели Бошко? Така треба. Од каде љубовта за овој спорт? Па не знам, од мал сакам многу карате и почнав да вежбам. И сега сум европски вице шампион и сакам поголем успех да правам. Ке вежам во карате клуб Макпетрол. Тоа. Одлично. Зошто би им препорачал на сите оние деца и на твоја возраст и малку помали, може би малку повозрасни, веројатно не е доцна да се почне со карате на 13, 14, 15 Абсолютно. Години. Зошто е добро да се вежба карате, да се практикува овој спорт? Па... Какви придобивки ти почувствува на себе? Добро е да се вежба, дека боле е на сала, дека на улица. Ја мислам дека треба да вежбат. Наместо компјутер и таблет, може да се затворите во сала и да правите нешто многу по-корисно. Која ви е најсладката победа? Ова важи за сите тројца. Може би Бочко и вие од вашето минато да ни раскажете нешто. И како се справувате, понекогаш ете има неправда кога се судиите во прашање. Поразот била дека е составен дел од спортот и воопшто во живота. Треба да научиме или да се носиме со истиот. Најсладката победа и некоја такво судиска неправда која што ви иритирала во животот. Би се надоврзала за ова второва судиска неправда, бидејќи сега на светското првенство, тоа ми се случи. Како што спомена и Бошко, да, така. Во четвртото коло, која беше, таа беше одлучувачка борба, значи, јас ако ја победев таа борба, но изгубив на судиска одлука, значи, беше резултатот 0-0, они одлучија да дадат победа на девојката од Малезија. Значи, јас ако победа во таа борба, јас или ќе се боре за финалето, или за трето. Значи, тоа беше, ете, како помала земја, Малезија
Значи има и тоа, да, поголема светска сила, како да. И тоа беше тоа што ете немав шанса да норма за продолжување понатаму. Меѓутоа некако нема да се оствари во иднина, тоа се велам дека каква енергија праќаме, таква ќе си добиеме. Јас би сакал само да дополнам сега, значи каратето од оваа година стана нели олимписки спорт. Ми го земавте следното прашање. Да. Не, било ми беше поентата. Нова светско првенство имаше дури 118 држави, значи конкуренцијата е огромна, огромна е. Каратето е еден од најмасовните спортови во свет. Сите тренираат каратето, сите држави. Така да сите тие лобираат, сите имаат добри логистики, материјално или финансиски сите многу подобро стојат од нас, ние сме многу помала држава. Меѓутоа со овие ресурси ние што располагаме, мислам дека во моментов вадиме нели максимум. Затоа сме нели неколку пати прогласувани за најдобра најдобар спорт во државата, ние сме спорт број еден во Македонија. И сега треба да се носиме ние со тоа време. Сега треба во следниот временски период од оваа година па до 2020 ние да успееме од овие млади спортисти, јас како тренер, да направиме или олимпици, или кои ќе учествуваат на таа олимпијада, ќе претставуваат државата, или па и да се направи некој поголем резултатски успех таму. Да. Јас не сакал, тоа е и апропо овој муабет. Го имавме Мартин Несторовски, го имавме Азис, правевме нели интерпретација пред нашите гледачи. И ја натрапме темата за тоа дека Македонија можеби е една од оние земји на каде што најмногу фокус и акцент се става, да речеме, на ракомет, на фудбал, кошарка. Да. А при тоа знаеме дека многу поголема прогресивна младина добиваме токму од карате сцената. Тоа се случи изминативе години и многу ми е тешко кога ќе погледам дека многу поголема аплоз и поддршка се дава и финансиски, нели да речеме, од страна на луѓето, конкретно за овие спортови, а каратето веќе е во подем колку години. Ние некако сме многу упорни каратистите, значи како спортисти сме многу упорни, ние докажавме дека со работа, мала држава сме, меѓутоа со добра работа, добра поставеност може да се прават врвни резултати. Е сега во последно време и од Олимпискиот комитет на Македонски, од агенцијата за млади спорт, ние добиваме веќе голема поддршка. Така да мислам дека во иднина овој малце ги сменивме работите, па мислам дека јавното мислење е променето, дека стварно кај нас многу се вложува во тој фудбалот, од фудбалот нема ништо, знаете, таму кој сме 150 на ранг листа. Ракометот е добар, меѓутоа каратето сепак мислам спорт број 1 и така и треба да биде и однос. Бидејќи Бошко, ако гледаме дека има навистина голем прогрес кај младите во каратето, треба да се инвестира таму. А точно. Ако мислам друго, барем по тоа да имаме на Википедија да прочитаме дека Македонија позната по каратето многу повеќе. Да, ја би сакала да ми споделите за најсладката победа. Можеби нешто што би било борба со најголемиот конкурент, каде се впрочам најдобрите каратисти на европско и светско ниво во моментов? Која земја? Која земја, па добро, ново вака сега во светот, значи сега и по бројот на освоени медали, Јапонија беше на прво место, после него е Франција, па доаѓаше Германија. Отприлика тие се, меѓутоа и овие земјите од Иран, Египет, значи, и тие се во подем. Во подем се силна прогресија имаат. Веќе нема никакви тајни во каратето, значи сите држави, немате вие на светско првенство слаб противник. Так. Сите се тие добро истренирани, тие врвни спортисти се, така да секоја борба е фактички финале. Значи секоја борба е борба за себе. Меѓутоа овие како држави, како организациски поставени и со финансиска добра структура нели државна која што ја имаат, го имаат и бенефитот. Го имаат и бенефитот, да. Најсладката победа. Најсладката победа. Најтешка може би, ама после па ако може ќе го споделиме и противникот. Но нормално на бидејќи изгубив трет пат за европско финале, последната година кога што настапов на европското првенство, од натпреварувачката од Швајцарија. Во умак светскиот клуб успеав да ја победам и да направам како камбек на низе и да го земам незиното финале. И може дефинитивно таа ми е најсладка победа. Супер. Се гледа по насметка. Да, Абдурахим? Најсладка победа ми беше во европското првенство, полуфинале против Португалија, добив 4-1. Вака беше. Супер. И друго во умак светскиот клуб кога влегов во финале пак не, бев со Шпанецот, ама за жал изгубив. Не се во друга прилика, животот те потиве. Ке дојде на твој терен повторно. Симона? Симона? Па јас би издвоила најсладка победа за трето место, тоа беше јуниорско европско првенство. Во Баку. Во Баку, да, тоа беше 2012-та. Тоа така ми остави впечаток. Впечаток, да. Ајде, како за крај, што е следно, за што се подготвувате? Бидејќи полека ја испраќаме 2016. Да. Сега се они у две различни категории возрасти, нели Идризи и Моника се спремаат сега за европското првенство кое што ќе биде во февруари. Тоа ќе биде тука блиско во Бугарија, во Софија.
А Симона ќе почне својата периодизација од јануари месец со учество на во Париз на оваа светска премиер лига, а главен значи ќе биде низ оваа главна цел европското првенство во месец мај сениорско. Така да значи клубот работи на неколку фронта со млади возрастни категории, со овие најголемите. Оваа година беше дали како што ќе заклучуваме многу успешна. Се збореше доста за карате, да, доста се зборуваше за карате, а ние како клуб еве мислам дека сме меѓу оние најдобрите. И по број на медали, и по број на, на одличја кои што ги носиме за Македонија. Значи дека подготовките за 2017 почнуваат уште сега. Па веќе се започнуваат. Нема одбор многу да има, да. Супер. Со следните медали ви очекуваме повторно во утринска на Тилма, заеднички да ги споделим импресиите и ваши, а тоа ќе бидат и наши. А Абдурахим следен пат имаш мене за противник. Океј, јас ќе научам уште неколку интересни тригови. Благодариме за гостувањето. Продолжуваме да се подсетиме на утринскиот Evergreen Леонард Коен, човекот кој што ги спеа едни од најлюбовните песни во животот.